За кого е наменет? Значи, како што кажав, се издава на физички лица со важечки документ за лична идентификација или пак патна исправа издадена од МВР. Тој, со издавањето им и со примената во апликациите на корисниците им овозможува на давателите на услуги добивање на потврдена електронска идентификација за нивните клиенти со точни лични податоци кои што се споредени и добиени со Централниот регистар на население при Министерството за информатичко општество и администрација. Значи, примената, било да е во услуги понудени од владата или пак при финансиските институции, користењето на електронскиот идентитет е целосно усогласен и со Законот за спречување на перење пари и тероризам, односно како што е познат од ЕУ директивата Anti-Money Laundering или AML верзија 5. Понатаму, кои се, значи, другите можности и усогласености? Тука би истакнала дека One ID, како прва македонска шема за електронска идентификација со високо ниво на сигурност, е запишана и регистрирана при регистарот на даватели на доверливи услуги и шеми за електронска идентификација, кој што го води Министерството за информатичко општество и администрација, и е согласно одредбите на Законот за електронски документи, електронска идентификација и доверливи услуги, кој пак е целосно интегриран со европскиот закон, односно eIDAS, познат како eIDAS. КИПС е давател, значи, покрај тоа што е издавач на шемата за електронска идентификација, во овој случај One ID, тој е и регистриран давател на квалификувани доверливи услуги и сертификатот кој што се издава во рамки на шемата за електронска идентификација е издаден во рамки на тој регистриран давател на квалификувани доверливи услуги. За да го постигне ова КИПС, значи, целосно е усогласен со законот, барањата и стандардите кои што ги пропишува овој закон, подлежи на годишна проверка од сертификационо тело, кое што е на ниво на Европска унија, значи, МИОА ги признава сертификационите тела од Европската унија и со тоа ја потврдува функционалноста на шемата за електронска идентификација и на услугите, на доверливите услуги кои што ги дава КИПС како давател на доверливи услуги. Понатаму, услугата One ID е целосно, тоа го кажав, дека е целосно усогласена и со законот за AML, меѓутоа тука морам да нагласам дека исто така им обезбедува на компаниите целосно усогласување и со законот за заштита на лични податоци или GDPR, со тоа што сите технички мерки кои што ги предвидува законот се целосно покриени и исполнети со примената на One ID. Значи, било да се однесува тоа на самата заштита, сигурност, доверливост на податоците, но и на правата на корисниците во секое време да видат и да имаат информација на кого ги дале согласност за да пристапи до нивните лични податоци.